Во дневникот на регионалната телевизија УДВА ке гледате. Владата го прифати текстот на договорот со Бугарија. Најстакнатите македонски историчари повикуваат на одбрана на уставното име, јазикот и историјата. Повторно гори депонијата во Струга. Евроамбасадорот Самилош Бугар вели изготвена е финансиска студија за решавање на проблемот. Гореше и депонијата во Буково. За среќа, истата експресно беше изгасната. Паника во инфективната клиника, татко и син почина од непозната болест, уште четворица се во карантин. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме денеска. Покрени во обичаено избор на вестите од светот и спортот. Започнуваме со она што беше најактуелно денеска. Македонската влада на синокешната седница го прифати извештајот за извршените преговори и усогласениот текст на договорот за пријателство, добрососедство и соработка помеѓу Република Македонија и Република Бугарија, соопшти владината прес служба. Владата донесе одлука со која што се определува премиерот Зоран Заев да го потпише договорот за пријателство, добрососедство и соработка помеѓу Македонија и Бугарија. Од ВМРО ДПМН е во повеќе наврати, бара итна отворена седница за договорот со Бугарија, бидејќи од партијата сметаат дека јавноста мора да знае што ќе биде потпишано. Е во согласност со националните интереси на Република Македонија. Овој голем чекор, како што впрочем и наведовме во договорот, одговара на интересите на народите на Македонија и Бугарија. Договорот ќе биде јавно објавен на веб страницата на владата на Република Македонија и ќе може секој заинтересиран да го прочита во целост. Договорот е основа за добрососедство и пријателство. Застануваме заеднички против говор на омраза, национализам или какви било провокации и се образуваме дека заедно ќе ја спрачуваме недовербата и недобронамерната пропаганда доколку се појави внатре во државите. Минатото и историјата ги поставуваме како темел на едината. Почитувани граѓани, она што е значено за Република Македонија е дека Република Бугарија цврсто го поддржува приемот на Република Македонија во Европската унија и НАТО. Без поставување услови и земјата е подготвена да ни ги пренесе сите своји искуства од процесот на европските интеграции. Договорот ќе биде потпишен на македонски јазик согласно уставот на Република Македонија и на бугарски јазик согласно уставот на Република Бугарија и ќе биде потпишен во два примероци. Едниот е на македонски јазик, другиот е на бугарски јазик. Мојот подпис ќе стои и на македонскиот јазик и на бугарскиот јазик. Подписот на премиерот Борисов ќе стои и на македонскиот јазик и на бугарскиот јазик. Забелешките беа навистина конструктивни, како што реков во обраќањето, ние споделивме заеднички грижи и заеднички позитивни аспекти од целиот овој договор. Ова е договор кој што ги прави срекни и двете страни, мислам на бугарската и на македонската. Ние заклучивме дека конечно треба да гледаме на чашата како полуполна. Доста ја гледавме полупразна. Договорот отвара огромни перспективи. Направивме напори во разговорите и понатаму кои што продолжија и заклучивме дека текстот на договорот, имајќи го во предвид интересот и на другата страна, бугарската страна, навистина е во едно свое видно совршенство, кое што за разлика од сите договори кои што согласно теоријата велат дека треба да останат поприлично, еднакво помалку незадоволни двете страни. Овој договор ги прави поприлично малку повеќе задоволни и двете страни. Мислам на бугарската и на нашата македонската страна. Јас сум апсолутно свесен дека и во комисијата за надворешни работи на собранието на Република Македонија и во раководството на ВМРО ДПМН, а и севкупно во пратеничката група на коалицијата предводена од ВМРО ДПМН има доста искусни луѓе кои што потрошиле доста енергија и време на овој договор, апсолутно се свесни дека ова е голема придобивка за Република Македонија. Знаејќи го целото тоа, навистина очекувам и во име на испраќањето на ова силна порака пред нашите граѓани дома, конечно еднаш е убаво да застанеме заедно за нешто што е добро за Република Македонија и за сите нејзини граѓани.
Најистакнатите македонски историчари, професори, доктори на науки, повикуваат на одбрана на уставното име, јазикот и историјата. Тие во своето писмено обраќање ја повикуваат македонската јавност да ги поддржи нивните барања за одбрана на уставното име, македонскиот јазик и македонската историја. 26 историчари, доктори по историски науки и универзитетски професори се спротиставуваат и ги отфрлаат обидите за, како што сметаат, редефинирање, промена и фалсификување на македонската историја, чија конечна цел според нив е уништување на македонската нација со сите нејзини идентитетски одбележја. Во писмо обраќањето во врска со, како што наведуваат, актуелните состојби поврзани со идентитетските прашања, тие повикуваат македонската јавност да ги поддржи нивните барања за одбрана на уставното име, македонскиот јазик и македонската историја. Исправени пред конечната разрешница на македонското прашање, кое може да биде со катастрофални последици за Република Македонија и македонскиот народ, ние како македонски интелектуалци, историчари, универзитетски професори, остро се спротиставуваме на обидите за промена на вековното историско име на нашата држава, Македонија. Се спротиставуваме и ги отфрламе обидите за редефинирање, промена и фалсификување на македонската историја, чија што конечна цел е уништување на македонската нација со сите нејзини идентитетски одбележја, пишува во писменото обраќање на историчарите. Тие ги повикуваат сите општествено-политички фактори во Република Македонија да застанат во одбраната на уставното име, македонскиот јазик и македонската историја. Како интелектуалција повикуваме власта и опозицијата во Република Македонија да постигнат единство околу македонските државни и национални интереси и да пристапат кон изготвување на македонска државна стратегија во која јасно ќе бидат дефинирани столбовите на македонската државност за кои ќе нема никакви преговори, пишува во писменото обраќање потпишано од 26 историчари, меѓу кои Виолета Ачковска, Тодор Чепреганов, Никола Жежов, Михајло Миновски, Александар Стојчев, Новица Велјановски. Потписник нова писмо е истакнатиот историчар вист доцент доктор Никола Митрович Баве од Охрид. Во Струга повторно гори дивата депонија. Граѓаните велат дека миризбата е неподнослива, потенцирајќи го штетното влијание врз здравјето, но и одразот на туризмот. Евроамбасадорот Самуел Жбогар вели дека Европската унија има изработено финансиска студија за регионална депонија. Повторно гори дивата депонија во Струга. Гушчат и неподнослива миризба се шири уште од вчера. Граѓаните велат дека неподнослива е миризбата, не може да се дише, штетно е за здравјето на сите, а од друга страна се чувствува и намалениот број на туристи поради горењето на депонијата. Велат не знаа дали некоја подпалува истата. Не можам да сватам како може да се биде толку рамнодушен за нешто кое што постојано, перманентно го загрозува животот на луѓето. Значи секој ден гори, чади, некогаш со поинтензивен чад, некогаш со послаб, синоќа дури така црвени огнови гледавме. Сношто ја поминав ваму од села, идав в град, ми димот чадеше, ти немаше шанса и да врвиш тука, да поминеш, а каму да живеш овде со овие депонија. Бидене ќе бидит во Струга. Кога е решено, не е решено никва. Што ќе биде? Само моја беда и рекла, казла имат колку сакат. За ѓубрето треба да се креват и треба да се смесит негде. Ево, имаме месо да направат велика дупка и да не и трпат тука. Прво нешто што ви прокоментирала е дека првото прашање на сите пријатели кои што сакаат да дојдат летово во Струга е дали депонијата гори. Одговорот наш секогаш е гори се уште. Значи, тоа е нешто што ги одбива да дојдат во Струга, која што е посетена, знаете, летно време многу, но ова лето се чувствува недостиг на гости. Вчера не се дишеше овде и сношти, цела ноќ. Не се спиеше, буквално све затворено, блокирано. Сабеле мало да откаде што, дали го згасна тоа, дали не. Дали го помети некој пожар, дали сам се пали тоа. Прашање на дој е одговорни го да речам. Да, усеќаме дека мирисат и треба да се премисли таа депонија. На друго место, на друга локација, дека треба да се премисли. Оту народ се отрувеќе од миризба, од смрдија, од се што е работи. Во однос на ветувањето од владата за брзо решавање на проблемот со депонијата, граѓаните велат дека не се превземаат никакви мерки. Тие многу работи вети, ама се стои на мртва точка и ефтина струја и покачени плати. Се вети, ама нешто само со ветување, а од ветување не се живеете. Ако сагат луѓето, ако сагат државата, ако е таква држава,
Право, вага е годово, кој ќе прашите? Тоа треба да се реши на ниво република, на ниво општина, на ниво овде градојве, да речем околу, што се нека напете на заедничка депонија некаде. Ова не се трпи, ова не е од сега проблем ова. Ова е проблем многу години тука. Ние што живееме во градов, еве и селата околина е голема кај нас тука. Сио чата е вчера имаше една аварија како жела за раскопки на времето што беше исто. Сега не знам решение, ја владава што друго кој беше. Ние не сме криви, тие големите треба да решават тамо. Они чекаат едва да дојде на власт и добро за нив. Нема да решит ништо. Еве ќе идам после 40 дена, е ќе видите. Уште полошо ќе бидите. Со овие тешко. Тешко со ова, да остава. Евроамбасадор Самуел Жбогар вчера по официјалната посета на Струга истакна дека Европската унија е подготвена да помогне во решавање на проблемот. Самата имплементација се прави преку Светската банка и се разбра дека еден од најважните проекти кои што ќе се реализира во општина Струга е поврзано со регионалната депонија. Тоа е огромен проблем со кој што се соочува општина Струга. Дури денеска можеме да видиме, да сведочиме дека таа депонија денеска беше во оген. Значи, и исто така ние во овој момент сме подготвиле студија која што финансиска студија која веќе е финализирана, која што ја истражува исто така можноста за изградба на регионална депонија која што мислам дека ќе биде лоцирана во општина Дебарци. Жбогар додава дека депонијата треба да покрие 9 општини од југозападниот дел на Македонија, кои ќе го собира сметот кој ќе биде ставен на едно место. Во однос на локацијата која се нуди, вели дека експертите ќе ги разгледаат сите опции за регионалната депонија. Опција која ќе биде во согласно со стандардите на Европската унија, со националните државни и меѓународни стандарди. И депонијата во Буково денеска беше во пламен. Подојавата на вработе на благодарение на брзата интервенција на јавното предпријатие Охридски комуналец и противпожарната служба од Охрид. Истата беше експресно изгасната. Одделението за депониите, двете депонии, значи се во наша надлежност. Имавме најава од нашиот вработен кој што е чувар од во депонијата Буково. Имавме најава дека приметен е пожар на почетокот, значи. Така што брзо реагиравме, интервенираа многу брзо од пожарната во Охрид и пожарот беше локализиран, така да нема некои последици. Трагедија во гостиварското село Симница. Починаа татко и сино за сега неутврдени околности. Се очекува официјално соопштение на надлежните. Од гостиварската болница информираа дека целиот персонал е подготвен на повик да пристигнат на своите работни места. Сериозна семена трагедија се случи во семејството во село Симница во Гостивар. Во понеделникот почина таткото, а денес неговиот 24-годишен син. Според добиените информации, пациентот бил примен во болница во Гостивар вчера и по првичната терапија е хоспитализиран на клиниката за инфективни болести во Скопје каде починал. Пациентот бил примен со симптоми на треска и висока температура. Информациите се очекуваат да бидат потврдени од како ќе пристигнат резултатите од анализите, односно која е причината за нивната смрт. Нашите камери забележаа уште еден граѓанин кој со исти симптоми беше примен во гостиварската болница и хитно беше префален на скопските клиники. Од гостиварската болница се целосно подготвени за брза интервенција и целиот медицински персонал е на повик за било кој може немил настан. Директорот Илберт Адеми во телефонски разговор ни го потврди настанот, но укажа дека симптомите не се потврдени и сето она кое што се шпекулира по медиумите се информации кои не се излезени од ниту една институција. Адеми апелира да се причека на официјална информација. А доктор Звонко Миленковиќ, директор на инфективната клиника, вели дека се уште се истражуваат причините за болеста. Починатите пациенти се татко и син, едниот на 50 годишна, а другиот на 24 годишна возраст. Во моментов има уште 4 лица задржани на клиниката, од кои што некои се крвно поврзани со починатите. Станува збор за една фебрилна состојба во двата случаја.
со засегање на функцијата на црниот дроб, со засегање на функцијата на бубрезите, со засегање на коагулационните фактори, значи на тешка прогредирачка форма на болест, која што всушност во основата може да има повеќе различни етиолошки агенции или причинители, кои што со активација на универзални механизми за активација на во човечкиот организам може да завршат со идентичен клинички исход, вклучително и фатален, онаков каков на клиниката беше регистриран. Постои една фамилиарна поврзаност помеѓу истите, па во потрага по заедничкиот причинител на состојбата и беше повикана комисијата за од сите можни аспекти да биде разгледана оваа ситуација. По однос на возраста станува збор за млади особи, едната е негде околу 50 годишна, едната е 23-4 годишна возраст, значи станува збор за млади лица кои што во основата немале други заболувања, кај кои што ваквата една состојба не е очекувано, има брз прогредирачки карактер. Во конкретниот случај не станува збор за болести кои што имаат висок степен на контагиозност или висок степен на трансмисивност помеѓу луѓето. И од тука не гледам причина за создавање на било какви паники или несигурности помеѓу луѓето. Станува збор за болести кои што се пренесуваат од животни, различни видови животни, односно од различни вектори и трансмитери на одредени вакви етиолошки агенци. Евроамбасадорот Самуел Жбогар вчера беше во посета на општина Вевчани. На одржаната средба со градоначалникот Светомир Гриновски се дискутираше за досегашните проекти кои што се реализирани или пак се во фаза на реализација, а се финансиски поддржани од Европската унија. Исто така, беше разговарано и за можностите за една соработка и поддршка на нови проекти кои што се веќе аплицирани од страна на општина Вевчани и за кои се очекува финансиска поддршка од Европската унија. Евроамбасадорот Жбогар додели признание на Обштина Вевчани за досегашната успешна соработка и активноста за вклученоста на Обштината во искористувањето на европските фондови. Обштина Вевчани е пример за користење на финансиски средства од Европската Унија. Градоначалникот на Обштина Вевчани Цветомир Угриновски вели дека досега се реализирани повеќе проекти, а во иднина се надева дека соработката ќе продолжи и веќе аплицирано за проект со кој ќе се обнови старата училишна зграда со намена зграда за развој на туризмот. Едно од најатрактивните објекти кои ги финансирала Европската Унија, тоа е шеталиштето на Вевчанската река, кој е долго 850 метра и од овој потек до изворите ги поврзува шеталиштето кое е предходно направено. Европската Унија исто финансира и во заобиколницата која сега ќе посетиме со амбасадорот, на детската градинка, спортската сала и училишната зграда. Тука се исто така се финансира и партнерното уредување на училишната зграда и спортската сала, каде се добија 20 паркинг места и се урбанизира целото ова место. В рамките на посетата евроамбасадорот изврши увид во градежните работи на проектот кој има за цел изградба на заобиколен пат и партнерно уредување во спортско-образовниот комплекс, како и изградба на шеталишта по должина на Вевчанската река. Овој проект е финансиски поддржан од страна на Европската унија преку Европската унија и па грантот за рурална инфраструктура. Исто така, навистина сум импресиониран, имајќи во предвид дека толку мала општина е толку успешна во добивање на нашите проекти, тоест на наша финансиска помош. Општина Вевчани навистина може да им дава совети на општините Охрид и Струга за тоа како може да се аплицира за добивање на проекти финансирани од Европската унија. Од друга страна, ние секогаш сме спремни да им помогнеме на сите општини, додава Жбогар. 20 настани преку 40 учесници и 5-дневна програма со мотото «Градиме нови генерации». Петтото издание на фестивалот за процесирање култура Дримон се одржува од 26 до 30 јули во Струга во и околу Центарот за култура Браќа Миладиновци. По пети пат во Струга се одржува фестивалот Дримон. Кристина Тодороска Петреска, дел од менаџерскиот тим на фестивалот, вели дека фестивалот започнува денес, а претходните денови преку 40 активисти волонтери од градот се вклучиле во акцијата за реупотреба на отпадот. Марни со прсти ја поддржува и Тришколонијата која носи 8 уметници, двајца од Струга и 6 од Скопје, кои ги стимулира домакинствата да селектираат пластика и хартија, од која во наредните 4 дена ќе се прават инсталации во простор.
Имаме концерти, ликовен павилион во подршка со паратисима, имаме театарски представи за деца и за возрастни, многу богата музичка концертна програма, дебати на тема екологија, тема пристапност за лица со попреченост, потоа клиентелизам во медиуми и она што е како една од најважните вертикални теми на Dream On фестивал, односно програм селекцијата за женски каузи. Тодороска Петерски истакна дека селекцијата за женски каузи е една активност во која е предвидена дебата под наслов Жени со мустаки, потенцирајќи дека предвидена и богата филмска програма. И препорачувам на публиката да ги посети концертите на Сана Гарич, на Фолтин, на Беткопи. Потоа имаме селекција на локални автори, хеви метал, панк и сабве диджејс во недела. Имаме доста диджеи, да не ги споменувам поединечно, има преку 10 диджејски настапи. Во недела во 20 часот ќе се прикажи представата да го поздравиш и да ми го бациш, додека за младите се препорачува представата Гига Мега Бајка во петок. Петото издание на Dream On е поддржано преку ад хо грант на програмата Цивика Мобилитас, со која се финансира селекцијата на жените авторки Мрдни со прст, кои заедно со волонтерските ангажмани на заедницата ја помагаат инфраструктурата на зелената зона. Поради постојање основи на сомнение за сторено казнено дело, задоволување полови страсти пред друг на јавни места, секторот за внатрешни работи Охрид поднесе кривична пријава против 25-годишниот ИП од Скопје. Пријавениот казненото дело го сторил на 28 јуни оваа година во 10 часот и 45 минути во влезот зграда на булевар Туристичка во Охрид. Половото дејствие на јавното место пријавениот го извршил откако во влезот од зградата забележал девојка која што била во близина на поштенските сандачиња, пошто и се приближил и започнал да ја допира. Таа го турнала сторителот, а набрзо по пријавувањето на настанот, полициските службеници го пронашле и го привеле во полициската станица во Охрид. И годинава по 9-ти пат од гостиварското село Зубовце тргна конјаницата кон Бигорски манастир. Пред тоа комитите се поклонаа пред вечните почивалишта на Ненад Серафимовски и Горан Илиевски, кои што загинаа на 9-ти мај во Комановските настани, а оттука тие ќе го проложат патот до Крушево, каде што ќе присуствуваат на прославата за 2 август. Денес од гостиварското село Зубовце трна конјаницата која најпрви им ке се поклони пред вечните почивалишта на Недат Серафимовски и Горан Илиевски, кои загинаа на 9 мај во Кумановските настани, пошто по добиениот благослов од гостиварското ерхерско наместништво ке се упатат кон Бигорскиот манастир. Ова е 9 марш и е во должина од околу 200 километри. Па еве денес по 9 пат се собравме овде во село Зубовце, со конјаницата Бигорски манастир пато на Црешовото топче. Значи од тука ќе ги посетиме селските гробишта. Одиме во Гостиварско, значи во црквата во Гостивар, во на площадот во Гостивар и од таму конјаницата треба да замине за Бигорски манастир. Таму вечер да ќе пренашеват, а утре тргаат за Крушево по патот на Црешовото топче. Го избравме и тоа име на конјаницата затоа што пред илинденското востание токму во Бигорски манастир се има направено 2 Црешови топчиња и према записите во историјата со тие 2 Црешови топчиња од Бигорски манастир ја означен почетокот на илинденското востание. Од Бигорски конјаницата ќе се движи низ патека по која пред 110 години галичаните Угрин и Филип Канчевски со коњи ги носеле топчињата за илинденското востание, изработени од рацете на монасите од Бигорскиот манастир. Конјаницата според планот на 31 јули ќе влезе во Крушево, а на 2 август на македонскиот национален празник Илинден ќе учествува на традиционалната прослава.
Скопје одбележува 54 години од катастрофалниот земјотрес. Околу 1100 лица го загубиле животот, над 4000 биле повредени во земјотресот со јачина од 6,1 степен по Рихтер. Над 200.000 луѓе останаа без покрив над главата. Делегација од владата на Република Македонија положи цвеќе пред спомен одбележието на жртвите од земјотресот. Денес се одбележуваат 54 години од катастрофалниот земјотрес во Скопје. Во 5 часот и 17 минути утрото на 26 јули 1963 година, граѓаните на Скопје ги разбуди разорен земјотрес со јачина од 6,1 степен според Рихтер, односно 9 степени по Меркалиевата скала и длабочина од 5 до 7 километри. Главниот потрес траел 20 секунди, а помали потрес имало до 5 часот и 43 минути. Подурнатините животот го загубиле 1070 негови граѓани, а биле повредени над 4000 граѓани. Скопскиот земјотрес се почувствувал на простор од околу 150.000 квадратни километри, најсилно низ долината на реката Вардар. Од потресот биле урнати околу 16.000 станови, оштетени 28.000. Над 200.000 луѓе останале без покрив над главата. Штетата од земјотресот е процената на 15% од бруто домашниот производ на цела Југославија за таа година или во денешна вредност помеѓу 3 и 5 милиарди долари. Првата помош во Скопје пристигнала од војската и од граѓаните на тогашната СФРЈ, а потоа и од сите страни на светот од 87 држави. По земјотресот градот почнал да се гради според модерните проекти на јапонецот Кензо Танге и на Адолф Цибровски. Старата железничка станица денес е музеј на град Скопје и представува символ на големиот земјотрес. Часовникот на станицата е за секогаш сопрен на фаталните 5 часот и 17 минути изутрината. Делегација на владата на Република Македонија предводена од министерот за транспорт и врски Горан Сугаревски, министерот за информатичко општество и администрација Дамјан Манчевски и министерката без ресор задолжена за странски инвестиции Зориса Апостолоска положија венец на спомен обележието на жртвите од земјотресот. Во музејот на град Скопје во 20 часот се отвара изложбата Скопје архитрансформа фотографии на Матиас Шуман од Дрезден, Германија, а за во 21 часот предвиден е концерт на плоштад од Македонија. Од дневникот на О2 следува временската прогноза. Времето во Македонија денеска сончево со мала до умерена облачност, во северните и западните делови променливо облачно, попладне со локален пороен дошти појава на грмежи. Ке дува слаб до умерен ветер од западе, након крајот на денот од северо-западен правец. Дневната температура се движеше од 27 до 35 степени Целзиусови. УВ индексот денеска беше 7. Во четврток, главно во попладневните часови, ке има зголемување на облачноста на повеќе места со појава на пороен дошти грмежи. Врнежите повеќе се очекуваат во западните и северо-западните делови. Повремено ке дува засилен ветер од северо-западен правец, а дневната температура дополнително ке се намали и во најголем дел од земјава ке биде под 30 степени Целзиусови. Од петок ке настапи стабилизација со повторен пораст на дневната температура на воздухот. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте дневникот. Ви благодариме за вниманието. Пријатно.